Луѓето во однос на искушението, на мусибетот кој ќе ги задеси, се делат во 4 групи. Прва група незадоволна, прашуваат зошто баш мене, зошто ме најде ова мене. Втора група прави сабур, ама незадоволна е на тоа искушение и на тој мусибет. Трета група задоволна е и прави сабур на тоа искушение. Четврта група прави сабур и задоволна е и прави хамд, захвалност на Аллах Джелешану. Не за тоа мусибе, прави хамд, захвалност на Аллах за многуте други ниамети и благодети кои му ги дал Аллах на овај човек. Гледа еден пример од селев. Урве ибн Зубейр, рахимахуллах, еден од селев табиин. Имал проблем со негова нога и требало да му се ампутира негова нога. Рекол само во намаз, кога сум, ампутирајте ја во намаз. Почнал да клана намаз, му ја ампутирале негова нога и паднал во несвес. Кога се вратил при свес, му рекле, Аллах ти дај сабор за твојата нога што ја изгуби, Аллах ти дај сабор за твојот син, еден син што го изгуби. Додека бил во безсвесна ситуација, Аллах Джелешану му го зели негов син и рекол на ова, му благодарам на Аллах, кој ми даде 2 раце и 2 нозе и од тие ми остави 3 екстремитети и ми зеде една нога. И му благодарам на Аллах, кој ми даде 7 деца и ми зеде едно и 6 ми остави на мене. Како си ти во однос на искушението кое те задесило од Аллах спрема тебе?